Денови на донирање, можност за ваше учество, разговараме повеќе со Никица Кусеникова. Добро утро. Добро утро. За какви денови на донирање станува збор? За каков проект во рамки на партнерства за донирање? Да. Партнерство за донирање е проект на USAID кој што го имплементираме ние, Connect, со нашето 15 годишно искуство во поттикнување на филантропијата и на донирањето и со нашите партнерски организации. Европскиот центар за непрофитно право, Комората на Северозападна Македонија, Американската стопанска комора и Индиго. Целта на проектот, оно што сакаме да постигнеме, да го направиме донирањето лесно, едноставно, со доверба и насочено кон долгорочен развој на нашата земја. Сушно сакаме да им дадеме можности на граѓаните и на компаниите преку донациите да бидат дел од позитивните промени во заедниците во кои што живеат. Тоа го правиме на различни начини. Имаме онлайн платформа за групно донирање, краудфандинг платформа. Имаме настани во живо донаторски кружоци, каде што стотина граѓани се собираат и донираат во три организации. Директно поврзуваме компании што сакаат да бидат обштествено одговорни, да вложуваат во заедниците во кои што делуваат. Ги поврзуваме со доверливи граѓански организации, кои што делуваат во областите каде што компанијата сака да вложи, и го подпомагаме тој процес. Сушност, сакаме да изградиме една доверба во системот на донирање. Деновите за донирање ни е една од активностите која што го промовира донирањето на национално ниво. А во пракса, што правите? Со парите собрани? Да, во пракса, таму каде што директно поврзуваме одредени организации, секако средствата си одат директно насочени од компаниите или од граѓаните преку краудфандинг платформата. Тоа најчесто какви проекти се? Зашто? Тоа се проекти кои што најчесто ги подмагаат најранливите групи во нашето општество, било да се лица со попреченост, лица кои што не може да најдат работа, па овие организации им помагаат да најдат работа. Проекти насочени кон млади, кон деца и млади, помагајќи им да тие го постигнат својот максимален потенцијал, да имат пристап до квалитетно образование. Исто така, жени жртви на семејно насилство, организации кои што работат во доменот на животна средина, значи организациите се од различни сектори, она работат нешто што го идентификувале како потреба или проблем и нашле долгорочно решение. Она што ние промовираме е да излеземе само од она хуманитарно донирање кога некому треба за лекување, бидејќи тоа е, речи си, како бунар без дно. Точно е дека е таа поддршка необходна, меѓутоа многу е важно да ги насочиме донациите кон долгорочни решенија. Ако некој е сиромашен, како да им помогнеме да излезат од сиромаштијата? Ништо не правиме ако само им додаваме пари или храна од денес за утре да преживеат. Добро, тоа е краткотрајно. Да. Да. Но како ќе ги потикнете граѓаните да донираат? На преку деновите за донирање, граѓаните ќе имаат стотици различни начини и можности да донираат. Ќе имаме донаторски кутии на повеќе места, во маркетите, на аеродромот, во банките, во многу кафулиња и ресторани. Исто така имаме партнерство со кафулињата и рестораните, каде што ќе може луѓето преку тоа што ќе го нарачат, преку одреден пијалок, преку одреден оброк. Исто така, дел од тоа да ќе дојде како донација во... Добро, ќе знаат дека тоа го прав. Да, секако тоа ќе биде обележано, да, со брендингот, денови за донирање. Секако кафулињата, рестораните, тоа ќе го истакнат во тие денови кога ќе може да се донира. Имаме преку 20 организации кои што локално во рамки на своите активности ќе организираат чајанки, добротворни трки, добротворни аукции, значи активности кои што ги поттикнуваат луѓето да донираат. Ние исто така организираме на 18-ти сега во среда добротворна модна аукција. Имаме 8 реномирани дизајнери, наши македонски, кои што донираат свои облеки, кои што ќе може, кој сака, кој е заинтересиран, да дојде во кафулето Интермецо, да ги купи на таа аукција. Средствата сите ќе одат во донаторскиот фонд кој што го креираме. На 19-ти пак имаме добротворен концерт над звездите на М2
и нивните пријатели, така што кои сака да дојде да ги слушне или на лабе, да се забавува. Хитови, да. Добро. Е сега, што освен како лична сатисфакција, што добиваат граѓаните кои што ќе донираат? Па всушност ние сакаме граѓаните да искусат радоста на донирањето и да се сигурни дека тоа што го донирале отишло на вистинското место. Добро. Исто така им помагаме, значи, да ги насочат своите средства. Имаме семејства кои што сакаат да развијат семејната традиција на донирање. Ним им овозможуваме да си креираат во рамки на нашиот донаторски фонд, да си креираат семеен фонд, каде што ќе одлучат каде сакаат да ги донираат средствата, а ние ќе им помогнеме да ги најдат вистинските организации. Ние ќе следиме каде донациите ќе отидат, за да се сигурни дека на вистина е реализирано тоа што е реализирано. Ако добро ве разбрав, тој е семеен донаторски фонд кој што некој семејство би го отворило кај вас, тоа значи дека не треба да чека денови за донирање, туку може постојано. Да, тоа може да во текот на целата година да се го надополнува, може да се одлучи колку долгорочно сака да биде. Да. Некои луѓе на пример тоа го прават во спомен на некој драг кој што им починал и сакаат да остават како аманет ваков тип на фонд кој што ќе ги поддржува темите за кои што тоа лице се... Да, конкретно ги наменуваат. Да. Добро, средствата сега кои што ги собирате, се надевам дека ќе ги собирате повеќе од потребното. Да, благодарам. Да, но каде ќе бидат наменети, но и доколку ви остане нешто, плюс дали тоа ќе оди во тие фондови? Прв пат во нашата земја креираме донаторски фонд, кој што е прв од ваков вид филантропски фонд каде што здружуваме средства од граѓани и компании кои што потоа ќе ги намениме за проекти во јавен интерес во областите на образование, справување со сиромаштијата, добро здравје и благосостојба и достоинствена работа и одржлив раст. Средствата од овој фонд ќе се дистрибуираат транспарентно на отворени повици. Ќе има јавни информации за тоа што е направено и ние си ја земаме обврската да следиме како проектите се реализираат и за тоа да известиме назад, да имаме јавно достапни извештаи, информации за граѓаните и за донаторите што тој донаторски фонд постигнал. И се надеваме дека сите ќе искусат таа моќ што значи кога ќе ги здружиме и малите донации и по 100 денари и по 200 денари, кога ќе ги здружиме, каква промена може да направиме? Од малку колкави промени може да се случат? Секако. Се разбира потребни. Добро, останува сите можни податоци, дополнителни, на сите они кои што ги поттикнавме, како да ги добијат? Може да не следат на нашите социјални медиуми, на Инстаграм, на Фейсбук, преку нашата веб страница. Исто така, медиумите тука ни се клучен партнер. Ви благодарам што ја информирате јавноста за оваа кампања. Нашите партнери исто така споделуваат, компаниите кои што ни се партнери, граѓанските организации кои што се вклучија на нивните социјални медиуми секаде во јавноста. Имаме достапни информации, секако следете го, знакчето, денови за донирање. Може да го откринете повторно. Да, и секаде каде што ќе го видите, може да се вклучите и да видите дел од кампањата, да направите нешто убаво за себе и за държавата во која што живееме. Благодарам, посакувам успешна кампања. Ви благодарам и вам.